За инспекторот од СВР Куманово Мевљудин Мустафи, осумничен за фалсификувана диплома, ќе се преземат дисциплински мерки, велат од МВР. Според нив, за осумничениот ќе одлучува дисциплинска комисија во координација со обвиненијето што ќе го покрене обвинителството и одлуката што ќе ја донесе судот. Официјалните податоци од Министерството велат дека според досегашната пракса, повеќе од 20 вработени во МВР со лажни дипломи се отпуштени од работа. За лицето ММ, вработен во МВР, случајот е процесиран до дисциплинска комисија и се очекува за тоа лице да се преземат дисциплински мерки, не отфрлајќи ја можноста за негово отпуштање од работа. Но особничениот Мевљудин Мустафи за ТВ21 во телефонски разговор изјави дека ова се измислици, сепак не сакаше да открие детали во врска со истрагата што е покрената против него. Ова се дезинформации, нема ниту еден материјален доказ против мене, не е вистина дека имам фалсификувана диплома и не сакам да коментирам повеќе зошто е покренато ова прашање против мене. Од јавното обвинителство во Куманово вела дека е отворена истрага за случајот со лажните дипломи. Во основното јавно обвинителство Куманово денеска е примена кривичната пријава и по истата веќе постапува надлежен јавен обвинител кој презема действија за целосно расветлување на настанот. Во моментов нема детали што може да се споделат со јавноста. За да не се повторат веќе вакви случаи, министерката за образование Рената Дескоска рече дека со новиот закон за високо образование ќе се постават построги критериуми за акредитирање, затоа таа смета дека дел од овие случаи ќе бидат решени со овој закон, а останатите ќе останат во рацете на МВР. Значи, фалсификатите ги истражува Министерството за внатрешни работи. Ние во Законот за високо образование ставаме построги критериуми за акредитирање на студиски програми и за акредитирање на факултети, така што сметаме дека на тој начин ќе се влијае и на квалитетот на образованието, бидејќи секоја нова програма ќе треба да помине низ построги критериуми, а овие што се постојни акредитирани не се акредитирани за секогаш, туку се со временски рок, така што некои работи ќе ги реши законот, а дел Министерството за внатрешни работи. Мевљудин Мустафи и понатаму фигурира како професор на Универзитетот во Свети Николе. Од друга страна и БР, кој е осомничен за фалсификувани податоци и понатаму работи на Универзитетот ФОН. Според кривичната пријава на МВР, осомничениот БР, вработен на Универзитетот ФОН, лажирал податоци за лицето ММ дека положил испити, овозможувајќи му на тој начин да добие диплома. Од информативната служба на универзитетот вела дека лицето БР, вработен во администрацијата на универзитетот, односно председател на студентски прашања, ќе продолжи да работи се додека судот не потврди дека е виновен за обвинението покренато од јавното обвинителство.